Македонските женски ракометни клубови активно се подготвуваат за новата натпреварувачка сезона, а на трансфер пазарот сѐ поизразито се гледа трендот на ангажирање интернационални ракометарки. ЖРК Куманово го зајакнува бековскиот ред со ново интернационално засилување. Клубот го официјализираше трансферот на Аманда Стејн, 25-годишна ракометарка од Бразил која игра како десен бек, која се очекува да биде големо засилување во офанзивата на кумановскиот клуб. Таа пристигнува како дел од стратегијата на клубот да создаде конкурентен тим со меѓународен квалитет. Претходно во составот на Куманово беше претставена уште една странска ракометарка, Маријана Силва Азеведо од Португалија, универзалка на бековските позиции, која доаѓа од АЕК Атина. Од друга страна, актуелниот првак ЖРК Ѓорче Петров не застанува на трансфер пазарот. Скопски клуб ја најави Шејла Џезаира Жао Ланга, среден бек од Португалија, која доаѓа од екипата на Мадеира. 21-годишната Ланга се брои меѓу младите надежи и се очекува да даде нова димензија во креативната игра на лавиците. Ова е седмо засилување за Ѓорче Петров во летниот престоен рок. Клубот претходно се засили со сестрите Борјана и Бојана Коцеви, Стефан и Пламен Петров од Бугарија, како и со македонските ракометарки Марија Јовановска, Анастасија Трпаска и Стефанија Ѓоргиевска, а продолжена соработката со ракометарки од минатата сезона. Женскиот ракомет во Македонија добива сериозна свежина и интернационален квалитет, што ветува силна конкуренција и интересна сезона во домашното првенство.